Kako ste džiperi i dobre dojdovte nazad vo dolgo očekuvanoto Gomce 2, kade što ke igrame vo gradot Бежинка, односно каде што застанавме претходниот пат. Само што забележав дека во Бежинка имаме вакви мустаки тука, додека во Њујорк имавме вакви и во, предпоставам, Париз поради Ајфеловата кула, ке имаме француски мустаки. Како и да е, сакав само да напоменам, ги прочитав сите ваши коментари и знам дека до дамна веќе излезе на Hello Neighbor Alpha 4-ката и од дамна неам играно, ама видете, јас на овој датум снимав Hello Neighbor Alpha 4-ка и нешто се зајба играта и лошо се изгаси и снимката ми отиде во неповрат. Ми остана само фейскемот што е бескорисен. О, ој, не, чекай. Заглавирци! Нате! Да, го заглавивме соседот. Па, ама како и да е. Ке треба да преснимувам се, бидејќи ништо не е зачувано, така да, хеј, супер за мене. Ке гледам да го направам што е можно побрзо, но во секој случај, ајде сега без одлого влекување, да започнеме со Бежинк. Таран! Јеја! Окей. Повторно почнуваме со 10 гомца. Овој пат имаме тука, мислам, мала кантичка во која ке фрлиме гомце и... Окей, утнав. Може би во сеното на овој? Еее, спешал деливери. Окей, чекай, јаме... Ама ова е канта. Е, исери се. Не. А на ова чадора кој фрлам... 15 гомца! Ој! Окей, сакна, ми изводи од памет. Како и да е? Мал проблем. Мал проблем. Кај ми е музиката? Кај ми е музиката? Си ја сакам музиката кога серам. Мојата серко музика. Ау. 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 Окей. Окей. Ова веќе ми се свиѓа. Оу, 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 дејом! Јеа! Е, ова веќе музика! Не можам во танјеров да погодам или риске? Уште погласна! Комбо 5! Цел екран се тресе! Фризурава ми отиде у пи***! Тоа ке има биде гипцујам! Па-па-ра, па-па-па-па, ти што јадеш супа, сега ке ти пуштам гомно на твојата глава. Ти женското што јадеш супа, ке ти пуштам уште едно гомно на глава. Нема везе, падна на маса! 250 скоро ние добивме тука, сега ке идам ретрај бидејќи немаме шо да правиме. Тоа беше најката музика што сега имам слушнато во оваа игра. Не знам Париз како ќе биде, али holy f***ing s***. Бежинк има добри, добри музики. Сега, to pull list. Што треба да плявиме? Картмен. Картменот не е погоден, сега ќе го решиме. Картмен, стој! Е, ти, пријателе, ти си доста брз. Само те фатам на траекторија и... Па! Па, па, не! Па! Еее, Картмен е фатен, окей. Пу ин баскет, значи овие се дефинитивно баскети. Каде што треба да какаме? Кака! И... Еа! Еа! Три пати треба? Па-пау! Браво, ме бива. Уште два пати ми фалеше?
Dishonor the family. Ova se familia tuka? Aha. Da li treba na sitja da im se posteram? Hey. Yeah. I to. Yeah. La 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 la. Next man, normal me. Tuka pa pa pa. Fireworks, treba da napravime fireworks, kadi da se tije. Pa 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 pa. Kaj treba, kaj treba, kaj treba? Yum yum rice, okej. Okay. Hej, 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 hej. Bounce to basket, mhm. Okej, okay. Čekaj, bounce to basket, vaka. Tu ga treba da bounce ne? Tu ga treba da bounce ne? Tarada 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 tata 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 tata. Lele, za malce! Psa! Vleze vo to! Vleze! Eve go! Preska vleze! Vlezi izleze, ne e fair! Aha, tuka, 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 tuka! Pap! I... That's what I'm talking about, my f***! Sideways bounce, ok? Sideways bounce bi bilo... O tuka? Zar? Kako, od tuka? Kako misliš sideways bounce? Kako misliš sideways bounce? Ne te razbiram, prijatelje, da li treba od tuka da vidam sega... A? A? Da vidam da li treba od tuka... Ima basket nešto za sideways? Ne svakam ovde? Hmm... 19 имаме прешкртано, а ни треба 20 за главното гумно! Ова е... This poison fire треба, окей. Okay. Ни треба уште било код овие да направиме. Ууу, са има поише луѓе. Окей, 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 окей. Sideways bounce, шо е sideways bounce? Не, не, не. Дај ми да наплявам. Daj mi da... Kako da napravim fireworks, ete, barem to. Barem ki bide cool ako napravim fireworks, neli? Ovije paketive, ništo ne prav tuka? Ne. A ovije tuka? Šo prav? Dobro, stajni se samo za ukras. Ta! Тоа беше фаерворкс, дали го имаме? Да. Би сакал да ги фрлам сите гомца, за да можам да го отклучам последното, така да... Бум. Джипери. Джипери. Джипери и джиперки. Дали сте спремни за големото финале? Yeah! Тоа е тоа! Огромен гумна! Пау! Последниот огромен! Пау! Уште гумца имаме! Сери на сите страни! Ја, седи на сите страни. Тоа е главната порака на денешната игра, джипери. Мислам дека направивме хаос во град на Бежинг. Мислам дека треба да ги докрајчиме. Со музиката у позадина, нели? Окей, нека седи, знаеш? Добра е! Стварно е добра, стварно е добра музикава. Пара па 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 па
пам пам паре па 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 па. Джибери, тоа беше тоа за ова видео, односно ова епизода од Гомце 2 или од Дерс Пупин Мај Суп. Се надам дека ви се допадна ова епизода, мене навистина ми се допадна и музиката и овој град и навистина едвај чекам и сум спремен да идеме во третиот град, односно Париз, така што доколку сакате и вие заедно со мене да идеме да сереме у Париз, оставете коментар доле, но толку беше од мене, немам друго што повеќе да кажам за ова видео. Се надам дека ви се допадна, доколку ви се допадна не заборавајте да ставите лайк, доколку не дислайк, и немам друго што повеќе да кажам, така да за вас и се него и ќе се видиме со наредно видео кој да биде направено. Чао! Бум!